Претседателот на СДСМ, Венко Филипче, на денешната пресконференција изјави дека предлог мерките за ограничување на маржите се задоцнети и дека предвременото нивно најавување креира само простор за трговците да се прилагодат, со што понуди седум предлог мерки како одговор. Првата мерка е намалување на ДДВ на електрична енергија од 18 на 5%. И тоа намалување од најмалку 13% на сметките на струја. Понатаму, намалување на ДДВ на основните прехрамбени производи. И оваа мерка во комбинација со дополнителни политики за замрзнување на маржи и на цени може да резултира со намалување на цените на некои прехрамбени продукти и до 30%. Едно бараме итно да се спроведе и да се имплементира законот за нефер трговски практики. Намалување на цената на зелениот картон за автомобили. Предлог закон за плати на судиите, предлог закон за движење на судските предмети, предлог закон за судски буџет, предлог закон за јавнообвинителска служба, предлог закон за платите на јавните обвинители, предлог закон за судска служба.